Вчера 1068 граѓани дошле да примат трета вакцина по одлуката на Комитетот за имунизација, да се скрати времето за поттикнување на имунитетот кај оние вакцинирани со кинеската Синофарм. Стручните лица увиделе дека токму таа вакцина поттикнала послаб имун одговор, и тоа кај повозрасните лица, па затоа сега дозволуваат граѓаните кои најдоцна во средината на јули го заокружиле вакциналниот процес со примени две дози, да отидат во некој од пунктовите и да примат вакцина. Министерот за здравство вели дека оваа одлука се базира на студии. Ние ги пратиме препораките на меѓународните институции и дел од нив препорачуваат да тие луѓе кои што се вакцинирани со вакцината на Синофарм малку порано ја примат третата бустер доза. Значи се уште важи препораката за 6 месеци за сите вакцинирани со другите вакцини Астра и Файзер, а ова е само за вакцините на Синофарм. Вакцината на производителот Файзер е наменета за трета доза кај оние што ќе ја примат, независно каква добиле претходно. Информациите од извештајот на здравствените власти за периодот од 8 до 14 октомври покажуваат дека од 105 починати 26 биле вакцинирани и сите освен еден биле со хронични заболувања. Од 26 лица најмладиот починат е 48 годишно лице со кардиолошко и белодробно заболување и диабетес. Од вакцинираните починати, едно лице немало хронично заболување и имало 80 години, соопшти Министерството за здравство. Двајца од починатите пациенти биле вакцинирани со вакцината на Файзер, тројца со AstraZeneca, 4 починати пациенти со COVID примиле вакцина Синовак, а 17 пациенти примиле вакцина од Синофарм. Инако, првиот човек во здравството информираше дека скринингот на средношколците започне и се одвива без никакви проблеми. Согласности од родителите пристигнуваат секој ден, а до крајот на оваа недела ќе се тестираат и до 500 деца. Се тестираат деца во средните училишта и во основните, а ниту едно дете не добило позитивен резултат на тестот до сега.